Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме палачинки со сладолед, овошје и крем. Дали некогаш сте биле во Франција и сте поминале покрај место каде што се служат палачинки на улица? Сигурно нема предолго да издржите пред да застанете во ред за оваа сладка и вкусна ужинка. А правењето палачинки во Делиманот авата за палачинки е толку лесно. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 130 мл млеко, 60 грама путер, една супена лажица шеќер, 60 грама брашно, четвртина кафена лажица сол, чоколаден сладолед, одбрани шумски плодови и крем. Просејте ги заедно брашното и солта. Сејењето на брашното од поголема височина подоцна го прави тестото полесно и му дава поголем волумен. Направете дупка во средината на смесата и ставете едно јајце пред да ја измешате смесата. Не грижете се многу за грудките, зашто подоцна ќе исчезнат. Можете да додадете вода или сладка павлака во смесата. Ставете малку растопен путер во смесата, доволни се две лажици, и почнете да мешате. Палачинките се сега спремни за пржење. Загрејте Делиманот авата за палачинки на висок оган и погледнете колку лесно се прави една палачинка. Истурете ја смесата и веднаш разлете ја по тавата. Кога ќе биде готова, преклопете ја палачинката на половина, па уште еднаш на половина. Време е за сервирање. Овие палачинки ги сервираме со чоколаден сладолед и замрзнато овошје кое претходно го одмрзнавме. Соковите од овошјето ќе ни послужат за убав сос со кој ќе го украсиме работ на чинијата. Палачинките многу бргу ќе станат една од омилените семејни закуски. Се прават брзо и лесно. Сервирајте ги со пудинг или пак за појадок со пријатели во сабота наутро. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, сподели!